Почитуван колега Мицевски, процедуралното не е за вие на мене да ми земете реплика. Тоа е прво. Ко координатор на најголемата владеачка партија, тоа треба да го знаете. Второ, процедуралното се однесува на оној кој што е надлежен да води внимание дали се спроведува деловникот, а тоа е претседателот на собранието. Затоа деловникот предвидува, кога ќе земете процедурално, да ја наведете одредбата која што е прекршена, како што тоа јас редовно го правам. Што се однесува до барањето, прво поднесено е барање од јануари, пратеничко барање. На тоа пратеничко барање три месеца не е одговорено. Тој институт што е предвиден во закон за пратеници и во деловник. Е, тој. На нас три месеци ко пратеници не ни е одговорено. Затоа ние поднесовме врз основа на закон за барање информации од јавен карактер. Службите, генералниот секретар се должни да одговорат на пратениците, за пратеникот да може да се изврши својата пратеничка функција. Одговорено ни е ко граѓани и тоа недостојно, нецелосно. Ова е деградација на пратеничка функција. И, претседателе, друг пат, кога ќе земаат реплика на процедурално, барам да ги прекинете и уредно да си земаат процедурално, како што јас си земам уредно, со наведување на основот по кој што го земам и со наведување на кој член од деловникот е прекршен. А уште нешто, прво ќе научите да купите нешто за поевтино, а не само да ја распродавате државата за поевтино, па после ќе правиме муабет. Благодарам.